повелете. Чичко Келвин Клайн не е тук, ама затоа Накид Божиновски. Накид Божиновски за сите оние кои што ќе останат до крајот на конференцијата и ќе се стекнат со нешто што може би е сон на многумина, повторно неостварлив, како што рекоа нашите учеснички, но еве гледате, чуда се случуваат. Божиновски ќе подари дијамант за една наша присутна посетител. А сега следува уште еден интересен панел. Дали модата е една од омилените женски теми, ќе дознаеме во следниот панел, затоа што ќе зборуваме токму за темите кои ги интересираат дамите. А тоа ќе го дознаеме од авторките кои со задоволство ги читаме. Следува панел број 4, женска тастатура. А сега, јас би сакала да си ги најавам своите панелистки, бидејќи јас ќе бидам модератор на овој панел. Ја поканувам Мирјана Василева, новинарка во Македонската телевизија. Ако може аплауз за Мирјана, која се подјава, повелете седнете на последното столче, односно првото од десно. Така е. Јасмина Уби Париб, извршна уредничка на магазинот Лепота и здравје. Гордана Колевска, заменик уредничка во популарниот магазин Теа Модерн. Елена Пренџова, поетеса и уредничка на книжевното списание Современост, организаторка на Слем настани низ Македонија. Марија Јаневска, авторка на бестселерот Белешките на Лајла Грейс и на неговото продолжение Карма. Александра Сани Тимковска, новинарка и уредничка на страниците за култура и забава во дневниот весник Вечер. И Лейла Сабит, уредничка во дневниот весник Вест, наша позната колумнистка, авторка на книгите Живот во излог и VIP, нови колумни на Лейла Сабит. Јас сум Јована. Ти знаеме, Јована. Е, благодариме. Се надевам дека ќе биде ова еден пријатен разговор, една пријатна, убава дискусија, представување ваше во едно поинакво светло, затоа што сите многу добро знаеме што работите. Покрај тоа што сте омилените авторки, исто така, многу е важно за вас да кажеме дека имате нешто заедничко, односно, она за што пишувате, е нашата стварност. Стварноста која што ја живееме, која што буквално ја доживуваме, некогаш за жал се помируваме, иако не ни се допаѓа, но вие сте тука да предизвикате понекогаш и некој можеби бунт против стварност, односно да го смените аспектот, ако е нешто тажно, жално, трагично, да премине можеби во нешто хумористично и така натаму и така натаму. Така да тоа е нешто што ве врзува, а таа е она страст, јас би рекла, со која и пристапувате на работата, која што допира буквално до секој од читателите. Ќе почнам со тебе, Лейла. Ако е потребно и да повторам, 10 години ја пишуваш колумната Излог во дневниот весник Вест, 15 години си уредничка на рубриката Живот во истиот весник. Во 2014-тата се закити со наградата Најпопуларна колумна, тоа посебно сигурно значи признание, а збирката колумни ги издаде во две убави изданија, најнапред Живот во излог, а понатаму и VIP нови колумни на Лейла Сабит. Ајде да почнеме со тоа, зошто токму колумна, што значи да си колумнист во новинарската професија? Значи, колку тебе тоа ти годи да се изразиш? Благодарам на поканата. Значи, многу годи, особено кога нешто е напорно, кога е доаѓате до предпоставувам дека е еден од врвот на кариерата во нешто го работите. Така. Значи како бит на текст кој што некој го чита, го споделува со вас, коментира, му се допаѓа, не му се допаѓа. Фала Богу, барем до сега, тоа што јас го пишувам и ке 10 години како колумна, им се допаѓа на повеќето. Во однос на тоа што како моден новина нели го пишувам, потоа имам нели поделени мислења. Значи тоа се две различни работи, уствари има колумна гледам јас. Да, кај мене се три различни работи. Не сум ја крива што сум сестрана.
Се шегувам, нали? Да. Значи, моята приоритетна работа, значи, веќе 15 години уредник на рубриката Life или Живот во Вест, која што ми е примерна работа и доста напорна работа со обврски. Ама јас сметам дека уредник си е уредник, автор си е автор. Си има своја тежина, иако како уредник, тоа е еден ли по-голем статус и во обштеството, и во редакцијата, и пред јавност. Али моето искуство, кое што е на 22 години во новинарството, покажува дека кога сте автор, особено ако сте автор кој што ви читаат, ви почитуваат особено, дека тоа е по-голема заслуга од кој да било статус или функција што го имате во една редакција или во едно обштество. Ама сепак, ако веќе преми некоја поделба што е што, сепак колумната е едно ваше мислење кое што го делите со јавноста, со читателите, значи ви веруваат, ве почитуваат барем во како фидбак што го добивам јас во барем во изминати 10 години. И многу е битно дека ако сте препознатливи во јавноста и ако има доверба, тоа што ќе се идентификуваат со вашата колумна и ќе ја читаат. Значи тоа е битно, значи да споделите со јавноста да сте име на кој што ќе им верувате, а не како статус или како некоја функција или да ве препознаваат како јавна личност и позната личност. Значи мене ми е многу драго што после толку време во новинарството стекнав име како почит, а не дали јас сум VIP, дали сум позната, дали сум јавна личност, дали сум добро облечена и дали сум на скапи марки и нешто слично. Така е, нема шанси сега да дојдам до таа колумна која што многу бабо го и отсликува ситуацијата со модата, нели? Да, панелот кој што претходеше и може би да се смешам на колишките. Да, не се смешаме. Така е. Значи тоа е она стварност која што спомнав јас на почеток, но е нешто друго што ти поседуваш, како и сите дами овде, е она храброст, може би смелост да ја кажеш вистината, односно да не биде тоа убаво запакувано, да не бидат сокриени идентитетите, неретко ги именуваш луѓето кои што, за кои пишуваш во колумните. Има и такви кои може би не ги именуваш, но ние ги препознаваме. Дали сме во право? Дали секогаш во твоите колумни конкретни личности се, ако може да се каже, на тапет? А не, сигурно дека инспирацијата ја добивам од нашето секојдневие, значи и лично искуство, искуство на мои пријатели, на колеги, значи нешто сум видала, нешто сум прочитала и секогаш тоа треба да се споредува со некои светски параметри, да не останеме тука на локално ниво. Значи мора да постои таа споредба. До кај сме стигнале, дали сме како во светот, или сме се затвориле тука, или сме останале на тоа локално ниво, тоа што мора со нешто се споредува. Значи, па, не знам што друго би кажала во тој поглед. Многу е храбро, значи, јас секогаш и кога пишувам за модата и кога пишувам колуми, спомнувам имиња, тоа е голема храброст. Верувајте дека живееме веќе подолго време во еден амбиент каде што многу мои колешки кои пишуваат некаде за нешто, дури не се подпишуваат. Јас се шегувам дека јас моите колумни и моите модни текстови и други естрадни, да не кажам како уредник, текстови се ги подпишувам, а ја дури на колумната си имам и мој лик. Значи, апсолутно стоам за тоа што ќе го напишам, без дали кадали на некому се свиѓа. Се труда нормално тоа што пишам на секојдневието, тоа да биде вистина, да бидам објективна, тоа што, за што би верувала. Ако не ја пишувам истината, мислам дека како колумнист би значило дека јас само совам памет. Значи, мораме да признаеме дека во нашата стварност, во нашето обштество има многу колумнисти, пред се политички, помалце економски и културни. Јас сум една од редките, освен не знам, што пишувам така како што пишувам, со тој стил. Значи, многу е битно да имате свој препознатлив стил и да пишувате во медиум кој што го читат. Значи, мора да ги имате тие два стандарда, критериуми исполнети за да може да ве препознават како автор. Значи, може да биде само едното или второто, ама ако ги немате тие две, значи не влијаат. Имав среќа да работам во медиум како Вест кој што го читат и токму баш за такви теми, значи за стварноста, за модата, за естрадата и да имам свој стил кој што ретко кој може да го копира, тоа што е кратко, јасно, значи толку ми е просторо, некогаш сум
со повеќе зборови, никогаш сум со помалку зборови, ама сепак да го кажете тоа што сакате, а тоа да ги засегне сите. Така, тоа е тој јазичен стил кој што не најтешко може да се надомести со ништо. Така, пробајте да пишувате или да се облечете, тоа е најтешко трансмит. Така е. Мила, сакав да одам со смелоста понатаму, затоа што и Сани едно од тие, но предходно бидејќи го спомна морето колумнисти, кое па се обидува не се сите толку актуелни и познати и почитувани и така натаму. Некако имам впечаток дека повеќето се мажи, ако не се лажа. Има и дами помеѓу жени, помеѓу политичките колумнистки, но ајде бидејќи зборуваме за овие женски аспекти, колку е проблематично да се позиционираш меѓу сите нив, дали мажите, како гледаат мажите на она што го пишуваш ти? Па не знам дали може да има некоја подоба на мажи на жени, се зависи од која тема пишувате. Значи, машко-женските односи кои ги третирам во моите колумни, ми се вака омилени на нашите читатели, на моите читатели. Значи, се зависи, значи, оно што е повеќе табу, или јас често сакам да ги обсервирам табу темите во Македонија, тоа што тоа е по-нормална работа во светот, за разлика од Македонија, кој и кај нас веќе не постоат табуа. Значи, кај нас јас велам дека веќе не постоат скандали, бидејќи скандалите станаа веќе обична вест. Значи, веќе ништо не може да не потресе, не вознемири, никој да ништо не реагира, за жал. Значи, сега зборам за печатен медиум, затоа што јас не можам да се надпреварувам и ние како печатени медиуми не можем да се надпреваруваме прво со телевизијата, нели? Како јавност, тука е брзината, сега постат портали, постат блогови, исто, фейсбуци. Значи, колку да е тоа модерно, јас сум од оние се уште, да не кажам конзервативна, може да тоа ми штети, а може да не ми штети тоа што јас немам фейсбук профил. Иако тоа може да е по-добро за мојата работа и како уредник, ама навистина не можам после 10 часа покрај компјутер да се занимавам со тоа кај сум била синоќа, со кого сум била синоќа, како сум изгледала или да се ставам слика кога сум била во најдобро издание и кога сум имала шминка професионална, тоа навистина ме замара, затоа што веќе сум 24/7, да не кажам, што вери нашиот сен премиер, веќе во јавноста и на работа и тие работи ме замарат, а можда грешам. Можда треба мислам, да, ама не сум тука да дискутирам. Ама не, навистина морам да кажам дека тоа ми го одзема вниманието. Значи 24 часа е времето, толку имате време, не можете максимално се посветите на сите тие работи. Така е, тоа е главната причина. Да, и многу ме замара кога е веќе дојде време и кога почнав ми поканите за некои настани да добиваме не на мејл, не на порака, него преку Facebook. Како и да е. Добро, тоа. Да. Друга е таа тема, ќе ја патиме друг пат. Понатаму може би ќе се наметне на некој начин како што одиме и со останатите панелистки. Ајде да се навратиме на нова смелоста која што го спомна Лила, дека секогаш била и смела и спремна да проговори да ја каже вистината. Кога станува збор за Александра, која долго време пливаше токму во тие забавни новинарски води, односно пишуваше за познатите, за јавните личности, за нашата естрада и секогаш ја пишуваше, ја пишува или вистината во лице, како велиме. Тоа те доведе и сега да бидеш уредничка на рубриката Забава и култура во дневниот весник Вечер и доби некој епитет остар јазик. Зошто? И колку, како реагира сите овие од другата страна на тоа? Значи, имаше ли, дали гледаше секогаш да си ја завршиш работата професионално, да го напишеш оно што треба да го напишеш или секогаш мораше да бараш компромис и да бараш и понатаму помеѓу овие јавни вефаци некои што се лутат? И новинарството е професија во која што има буквално се и се што. Нели има нормално, како и во се друго има и добри, но и лоши работи и случувања. Убаво рече, секогаш ја пишувам вистината, поверојатно заради тоа и така реакциите не ме допираат, затоа што ако било поинаку, тогаш веројатно ќе сум завршила на суд. Јас во мојата 15 годишна кариера сум немала проблем. Значи, не сум била ниту некогаш некој ме тужал, ниту нели, имало такви најави, единствено сум била на суд како сведок. Така да,
тие реакции повеќе кај мене будат чувство на жалење. Искрено, значи повеќе ги жалам тие луѓе кои што реагираат затоа што едноставно не си ја сфатиле работата како што треба. И се бават со нешто со кое што не научиле како треба да се, нели, бават. Од друга страна, новинарството е убава професија, затоа што секоја средба, секој интервју е нова животна лекција, се учи нешто ново. Може би единствено што ми пречи во целата оваа работа е тоа што ова, мислам дека ќе се служат и остатите колеги кои што се занимаваат со, нели, со естрадно новинарство, тоа што повеќето не сваќаат дека тоа што на другите им е забава, нам не е работа. Може би тоа ми е единствен проблем. Останатото не ми пречи, веќе навикнат. Лила рече дека може би во денешно време нема толку скандали и трачеви кои што може да ја вознемират јавноста на начин на кој што... Не, има скандали, ама веќе ги примаме како нормални информации. Како нормални информации, точно, да. И како да чекаме и нови и нови, а Сани рече дека вештачки не ги создава. Но кој е љубител на тие, на тоа читиво? Имате ли некое познавање од оваа друга страна? Дали се тоа жените, дали се мажите? Дали сите подеднакво читаат трачеви и скандали и со нетрпение ги очекуваат, било на Фейсбук или во медиумите? Па ја мислам дека мажите се поголеми озборувачи од жените. Ти, Сани? Апсолутно. Моето искуство покажува дека читаат сите подеднакво, жените за тоа зборуваат јавно, мажите не. Најчесто ми се случува кога ќе се најдеме или на некоја си приватна средба, може би роден ден, слава или нешто, нешто таков тип, тогаш осознавам дека мажите, впрочем, се многу повеќе информирани. Значи, читаат, меѓутоа не зборуваат гласно за тоа. А инаку трачевите ги сакаат сите, баш неодамна прочитав неколку работи на оваа тема, правено едно истражување на Институтот Шенжен во Кина. Истражувањето е спроведено врз нивни студенти. Едната група им било дадено да читаат скандали, трачеви, а другите читале вистински случаи или проблеми на нивни пријатели. Оние, при тоа мозокот им бил скениран. Оние кои што ги читале нели случаите од нивните пријатели реагирале многу малку или воопшто не реагирале, додека оние другите кои што читале трачеви, кај нив се будело чувство на задоволство. Запознатите, така, или да, генерално, да, за јавните лични? Да, запознатите, значи кај нив се будело чувство на задоволство. Чувството на задоволство било еднакво како кога се консумира некоја храна која што не се допаѓа, или кога кај се добија нешто, не знам, некоја добивка на лотарија евентуално. Луѓето веројатно сакаат да читаат трачеви затоа што им се животите празни, сиви и веројатно на тој начин добиваат малку повеќе боја. Исто имаше едно истражување спроведено од направено на Кралскиот институт во Лондон, мислам дека беше професор по неврологија Алекс Перкинс, ако ме држи добро сеќавањето. Тој рекол дека, мислам според неговото истражување, дошол до заклучок дека луѓето многу сакаат да читаат трачеви затоа што на тој начин се идентификуваат со славните и со нивните проблеми. И веројатно си велат кога имаат тие проблеми, тогаш и нашите се нормални. Дури и од друга страна луѓето кои што биле во депресија, кога читале трачеви се подобрувало расположението. Може би изгледа смешно, но навистина е така. Имаме ние збор за тоа, се вика СЕИР, нели? Но за ова истражување и многу добро познато. Ние сме многу мал пазар и многу малку реално имаме и вистински скандали кај нас. Е, сега кога ќе се умориме веројатно од скандалите, трачевите и од таа возбуда и тоа задоволство кое го пружаат, веројатно женската читателка, за читателите не знаеме, посегнува по емоциите, Лила рече машко-женските односи се секогаш интересни. Марија е по струка инаку дипломиран фармацевт, но самата во некој интервјуа велиш дека емоциите се оние кои што те натираа да се преориентираш кон пишувањето. Ги напиша белешките на Лајла Грейс, кои предизвика голем бум помеѓу читателите, односно големо внимание и како резултат на тоа, оваа книга си доби своје продолжение, односно вториот роман Карма. Како ја создаде Лајла и што е тоа што толку допре пред се до помладата, ако не се лажам, публика, она која што е активна и на Фейсбук, инаку Марија има 86.000 следбеници на белешките на Лајла Грейс. Како ја создаде Лајла? Која е Лајла? Знаеш како, јас цел живот сум си пишувала, за да не си ставам машна, да не си ги китам своите емоции, лошо се усекам, ќе земам, ќе напишам, ќе ми помина.
Веројатно само некои најблиски знаеле за тоа. И тоа беше првично предизвик да видам како ќе го доживеат другите тоа што го пишувам, тоа што не става машна, нели? И најпрво анонимно реков мајде ќе отвориме блог. И веројатно тоа им требаше на помладите, да речем. Виднаш тоа се прошири некако нагло и кога сатив дека тоа што го правам е окей, помага некому да се пронајде, решив да си го кажам своето име, нели? Да си го напишам на блогот и така се тоа почна вртоглаво. Случајно, Лајла Грейса символично има. Лајла како има ми беше, нели, драго, Грейс како благослов на некој начин, случајно, ама ето, некако звучно и си остана тоа така. Не знам, едноставно, од кога видов дека тоа што го правам помага,